Potrebno je da работиме, потребно е да работиме напорно за да дојдеме до целта, а целта е регионот и ние бидеме дел од европското семејство и Европската унија. Ние како влада ќе продолжиме и понатаму да ги споделуваме европските вредности, ќе направиме се што е потребно од наша страна да ја доближиме Европската унија до граѓаните, нешто што представува и задача наша, но и желба, бидејќи повеќе 75% од граѓаните иднината ја гледаат токму во како дел од европското семејство, ќе продолжам да работам исклучиво во интерес на граѓаните и тоа што за нив представува прв приоритет, а нивен прв приоритет е истовремено да живеат подобро, да владае правото, да се постигнуваат реформи, европските вредности да бидат дел од нашето секојдневие, но истовремено да бидат зачувани гордоста, достоинството, да не бидат понижени и да не бидат поразени. И мислам дека ако направиме една убава синергија на се тоа за кое што зборував како одговор во вашето прашање, мислам дека ќе дојдеме до конечната цел, а конечната цел е да бидеме дел што е можно поскоро од европското семејство.